Државата преку оглас бара фирма што ќе ја гради новата болница во Штип. Изградбата на болницата се најавува уште од 2013 година, но огласот со кој се бара неповолна понуда е објавен дури денес. Според најавите, болницата треба да се гради на местото на сегашната на површина од 30.000 квадратни метри, а незината изградба ќе чини 34 милиони евра. Парите во вид на заем се бараат од Европската банка. Процесот за нивно одобрување е во тек и од тоа зависи дали ќе се склучи договор со најдобриот понудувач или ќе се распише нов оглас. Имено, распишаниот тендер е објавен со така наречен услов за суспензија, а во образожението за него стои дека доделувањето на оваа постапка за јавна набавка ќе биде во зависност од тоа дали Министерството за здравство ќе обезбеди финансиски средства преку склучување договор за рамковен кредит меѓу Советот на Европската банка за развој и Министерството. Штипската болница е една од најстарите во државата, а поедини нејзини одделенија се градени уште 20-тите години од минатиот век. Условите за престој таму се катастрофално лоши, па разбирливо е очекувањето на граѓаните Штип конечно да добие современа болница. Добро е да се гради. А ова више стара? Па мала е, видиш, хитни случаи има многу. Па треба да се здравието подобро на народ. Инаку Штипската болница која е со статус клиничка е во функција на околу 200.000 пациенти од источниот регион.